Лани е рекордната година на иселеници од Западен Балкан во Европската Унија. Според податоците на Евростат, дури 228.000 граѓани на земјите од овој регион ги напуштиле своите земји и ги замениле со некоја од Европската Унија. По држави, најмногу 62.000 заминале од Албанија, а потоа следуваат Босна и Херцеговина 53.500, Србија 51.000, Косово 34.500, Македонија 24.300 и Црна Гора 3.000 иселеници. Во однос на тоа кој каде заминува, иселениците од овие земји имаат и свои омилени дестинации. Така, од Албанија во Италија заминале 23.000, во Грција 17.000 и во Германија 10.000 нивни граѓани. На Србите омилена иселеничка рута им е Германија, каде лани заминале 16.000, во Словенија 5.100 и во Словачка 4.900 лица. Од Северна Македонија најмногу 11.500 иселеници ја избрале Германија, а останатите заминале во Италија, Словенија и други земји. Во однос на бројот на жители, најголем иселенички егзодус има Албанија, која има само 2,8 милиони, односно лани државата ја напуштиле 2,2% од нејзиниот вкупен број жители. Од Македонија лани заминале 2,1, од Косово 2, Босна и Херцеговина 1,5 и Србија 1,3% од вкупното население. Овие драматични податоци кои се однесуваат на нас и нашето опкружување само потврдуваат дека патиштата до Европската Унија се сѐ пошироки за заминување, но и дека тие можат да станат и двонасочни. Имено, неодамна Бугарија се пофали дека трендот на иселување таму е осетно намален, но дека повратници има сѐ повеќе. Нивните медиуми изнесоа бројка од 33.000 заминати, но и 29.000 вратени во државата. Според оваа статистика, лани Бугарија по овој основ загубила само 4.000 граѓани. Причини за ова има повеќе, но најважна изгледа е тоа што таму просечната плата веќе е над 600 евра, а дефицитарните професии се платени речиси исто колку и во земјите на Европската Унија.